Јас на Олимпијадата освоив прво место. Јас сакам да изучувам ментална аритметика зашто сакам мозокот да ми се развива, да знам математика и највеќе ми се допаѓа кога учиме ментал каунт. Јас освоив второ место. Се надпреварував со над 340 дечиња. Таму морав да решам 150 задачи со абакус и без абакус и за 8 минути и за 2 минути 60 задачи. Многу беше убаво. Освоив седмо место. Јас сам да учам ментална аритметика дека ми е интересно и можам други другари да направам. Оваа година учествувавме за прв пат на Интернационалната олимпијада во Бугарија. Учествувавме со 3 дечиња, се надпреварува меѓу повеќе од 340 други учесници. Постигнавме одлични резултати. Освоивме прво, второ и високо седмо место, што е навистина добар успех, особено кога сме така мала група и доаѓаме од Македонија и бевме единствените таму. Значи немаме потреба од калкулатор или хартија, едноставно тоа го правиме со користење на мозокот и визуализација. Децата замислуваат абакус и на тој начин пресметуваат. На почеток било употребувана од трговците за пресметки, за лесни пресметки користеле камчиња или глина. Со тек на време се модернизира абакусот, па сега користиме соробан абакус, кој е јапонски абакус, и тој има разделителна рамка, жици и монистра. Кога корисникот пресметува на абакус, тој ги движи монистрите и на тој начин ги визуализира бројките. Постепено веќе немаме потреба од физичко присуство на абакусот, туку тоа го правиме во главата. Интересен факт е дека денес абакусот се користи во Јапонија и во Кина во наставната програма, кај нас го нема тоа. Се зголемува и самодовербата, колку повеќе решаваат, тие имаат веќе поголема самодоверба во својот успех, што понатака многу им служи, нели, нормално. Се развиваат и двете хемисфери на мозокот, и левата хемисфера која е задолжена за логичното размислување и десната која е задолжена за креативното размислување кај дечињата. Многу научници ги користеле двете хемисфери, и тоа може да го забележиме, например, кај Алберт Ајнштајн, кој свирел виолина кога не можел да реши некој проблем. Никола Тесла во своите изуми, во својата книга Моите изуми пишува дека пред да го направи целиот изум, претходно го визуализирал, па потоа го правел. Дури во делата на Моцарт може да се забележи дека ги користел двете хемисфери пред да компонира некоја одредена композиција. Играта им помага на децата да ги развиваат своите стратешки способности, значи кога играат тимски игри, стануваат посоцијални, се развива комуникацијата, се развива и емпатијата меѓу нив. Кога играат децата игри, изнаоѓаат нови решенија, имаат нови идеи, па така стануваат и покреативни во тоа што го прават. Немаат страф од неуспех, затоа што игрите се така создадени да едноставно да учат преку грешки, а тоа да ги мотивира понатаму, што им помага во секојдневниот живот. Бидејќи претходно наставничката од училиште имаше кажано дека е добар во математика и сакав некоја активност која што ќе го истакне сето тоа, за да го надоградува, за да го развива, да тој негов талент што го има за математиката, па ова ми се виде како добра опција и не сгрешивме што се запишавме на овој курс.